Без многу брзање, Sony и Honda направија уште еден чекор кон лансирањето на заедничкиот електричен автомобил Afeela, планиран за 2026 година. Новиот прототип, покажан на CES Лас Вегас, сега е поблиску до серискиот модел како дизајнерски, така и технички. Основните линии во целост се задржани, а измените се огледуваат во предниот браник, светлата и екранот за информации сместен меѓу нив. На каросеријата, која заради тоа малку нарасна, се прикачени традиционални наместо дигитални ретровизори, а под неа се кријат два електромотора со по 245 коњски сили и масивен пакет батерии. Засега не е објавено колкава автономија ќе се извлече од неговите 91 киловат часа. Ослонувањето на автомобилот е воздушно, а тркалата со димензии од 21 инч. Значајни се и напредните технологии со кои располага, меѓу кои сега е и можноста тој да се управува со џојстик од PlayStation 5.